Во петокот, 17 јуни, основците и средношколците се здобија со долгоочекуваните резултати од спроведеното екстерно тестирање. Директорите на училиштата се задоволни од постигнатото и не гледаат голема разлика во оцените ставени од наставниот кадар и оние од екстерното. По резултатите се очекуваат приговори од незадоволните ученици. Резултатите се задоволувачки кај поголем дел од учениците. Со разговор на учениците и наставниците не наидуваме на големи отстапки во оценките од наставниците и од екстерното тестирање. Просечната оценка на училиште во Свети Кирил и Методи е 4,2, што е приближно со просечниот успех на учениците од наставниците. И директорот на Средното општинско училиште Љупчо Сантов ги пофали гимназијалците за задоволителните резултати. По завршувањето на екстерното тестирање во сите училишта во Република Македонија, па и во Средното општинско училиште Љупчо Сантов, во петок на 17 во 12 часот беа истакнати првичните резултати, од кои што ние сме задоволни. Средната оценка на ниво на училиште е 3,80. Од денес течат роковите за поднесување на приговор. Имаме од сабајле два приговори. Мислам дека нема големи отстапувања од реалните оценки внесени во одделенските книги, меѓутоа ќе почекаме да се направат анализите на ниво на училиште и ќе ги соопштиме. Од денес па до 22 јуни до 15 часот е рокот за поднесување приговори. Бројката на веќе поднесени приговори во училиштата е мала, а според резултатите и просечната оцена од екстерното, директорите и не очекуваат истата да се зголеми деновиве.